Ви носам поздрав од наш соборец од Скопје, Југослав Петровски, драматург. Ода за царот. О, пресветол Николај, ти мислиш дека јас мора да сум луд, што не сакам да ти бидам шут? И дека мора да сум странска служба, ако не сакам со тебе дружба? А јас само сакам да се шетам по плоштад, без страв дека ќе стасам во вечен лад. О, пресветол Николај, ти мислиш дека сум мрачна сила и дека чудно намуртена сум била? И ако не сакам да се фатам во оро со тебе, дека ѓавол е тој што треба да ме земе? А јас само сакам да се шетам по плоштад, без да ме мачи сиромаштија и глад. О, пресветол Николај, ти мислиш дека оградата ќе те спаси? И дека со спин бунтот се гаси? И дека мора да сум опција лева, штом таму некаде кревам џева? А јас го сакам светот цел, затоа што од него и јас сум дел. Ти си направил мапа како да ја спасиш кожичката ти скапа. И дека мајмунот што не гледа, зборува и слуша, за тебе ќе пролее крв до гуша. А старецот не ја сакаше пензијата ваша, туку ја сакаше правдата наша. О, пресветол Николај, ти мислеше дека ако му наполниш со јаловина уста, ќе завладее тишина низ Мариовската ледина пуста. Но денес, тука, еве не нас, еден, петмина, 55, 555, и сите сме негов глас, сите еден до еден во ред. О, пресветол Николај, огледало ти носам сега, оти од ликот твој одразот бега. И го користам мојот дар да кажам нешто за голиот цар. И пред овој народ збран ти кажувам: но пасаран! Но пасаран!